По петдневната пауза, Собранието на Република Македонија ја продолжи конститутивната седница на која се расправа за избор на комисијата за прашања на изборите и именувањата. Преку реплики, претениците од ВМРО-ДПМНЕ повторно бараат СДСМ да се откаже од платформата од Тирана и дека тоа според нив е клучот за излез од политичката криза или да се распишат предвремени парламентарни избори заедно со локалните. Од СДСМ сметаа дека со расправата не се почитува собранискиот деловник и дека претениците од ВМРО-ДПМНЕ дискутираат за теми кои не се во допир со точката на дневниот ред. Побараа да се стави на гласање нивниот предлог да се премине на новата точка избор на председател на Собранието. Пратеникот од СДСМ Томислав Тунтев рече дека платформа не постои. Сега платформа нема, јас не знам како да ви објаснам. Се обидов и по лека, и на странски јазици. Ево ја сега единствената платформа, се вика програма на новата реформска влада. Кој ќе ја прифати оваа програма? Учествува во креирањето на владината политика. Кој нема да ја прифати, останува надвор од владата. Толку едноставно и толку лесно за памтење. Пратеникот Драган Цуклев на колегите пратеници од СДСМ им порача да престанат со нивните обиди за манипулирање и лажење дека тиранската платформа не постоела. Цуклев додаде дека токму нивните албански колеги јасно кажа дека платформата постои, дека таа е единствената причина за давањето на подписите на албанските партии. Ејуб Алими, кој на 29 март од Собраниската говорница ја представи платформата или декларацијата за албанците, сега порача дека треба да се премина на решавање на сериозните и реални проблеми во државата. Потпишан е меѓународен договор, тоа е Охридскиот рамковен договор и преку тој договор, од тој договор и извира тоа право за граѓаните албанци. И би ве замолил, колеги пратеници, да се занимавате со проблеми кои што го засегнуваат општеството во Македонија. Занимавајте се со проблемите на општините, со реалните кризи, а да не создаваме кризи кои што не постојат. Оставете ја Тирана на раат. Занимавајте се со Скопје. Убаво знаете каква криза има во Скопје. Има институционална криза. Има криза затоа што неколку дена ништо не функционира во оваа држава. Ние албанците сме навикнати да трпиме, да и ќе трпиме и ако продолжи ова година или две. Меѓутоа, како вие на вашите граѓани од кои што сте го побарале гласот, како ќе им објасните ним, што ќе направите вие за нив? Верувам дека се тие свесни и ја сватиле реалноста во ова држава и убаво би било да се договорите меѓу себе. Седнете, разговарајте. Илија Димовски од ВМРО-ДПМНЕ од Собраниската говорница нагласи дека Република Македонија е единствената земја во Европа во која се признати правата на малцинствата за разлика од другите земји во обкружувањето. За Димовски неразбирливо е како тоа Македонија е нонстоп на таргет дека не ги почитува правата на малцинствата, додека македонците кои што се малцинство во другите земји не можат ниту да го изучуваат својот мајчин јазик, а некаде не ни можат да кажат дека се македонци. Проблемот во суштината не е во насловот на таа платформа, дали е од Тирана или не е од Тирана. Не е проблемот дали е платформа или е декларација. Проблемот е во тоа што со тој документ се бара репреговарање, односно поништување на Охридскиот мировен рамковен договор. Во Охридскиот рамковен договор има прецизно дефинирано каква е употребата на албанскиот јазик во Ве молам без дофрлање. Значи, во Охридскиот рамковен договор е прецизно дефинирано каков е обсегот на употребата на албанскиот јазик во Македонија. Тоа е со уставни амандмани дел од Уставот на Република Македонија. И оваа платформа која што сега се наметнува е целосно променување на Охридскиот рамковен договор, односно на среден или на долг рок, ќе значи притисок и барање за промена и на Уставот на Република Македонија или она што имате намера да го направите со колегите од СДСМ, користејќи еден збор од уставот дека тоа се регулира со закон, се противуставно да ставите во закон и практично со закон да го дерогирате и уставот и Охридскиот мировен рамковен договор. Пратеникот Трајче Димков од ВМРО-ДПМНЕ посочи дека на македонскиот народ не му е потребна никаква платформа, туку потребни се нови инвестиции кои што ќе ја раздвижат економијата и ќе одворат нови работни места за граѓаните,
На тој начин се покажува грижата за сите граѓани без разлика на националноста. Тој апелираше до претениците од СДСМ, наместо да се обвинуваат кој е поголем македонец, да отфрла тиранската платформа и да се насочат кон реалните проблеми на граѓаните. Кон инвестициите се осврни пратеникот Владимир Ѓурчев, кој порача дека на граѓаните не им се потребни платформи кои ќе значат долгорочни проблеми. Значи, граѓаните на Република Македонија и од третата изборна единица, но исто така и од шестата изборна единица, ги интересираат нови фабрики, ги интересираат нови вложувања, а не проекти кои што ќе ги поскапат проектите кои што веќе се случуваат, не проекти кои што ќе ги направат општините нефункционални, не проекти и платформи кои што ќе значат долгорочни проблеми и помалце проекти.